Da li su ovaj zakon se zgolemuvaat pravata na građanite ili naprotiv vodi kon segregacija? Јас лично мислам дека овој вака како што во моментов е опишан законот води пред се кон оддалечување на државата од граѓанскиот модел. Значи, дефинитивно луѓето се втурнуваат присилно да припаѓаат во одредени затворени етнички групи, да се определат или пак на некаков начин ќе бидат или екскудирани од тие групи, или нема да добиваат одреден вид на бенефиции кои што се поврзани со нивната етничка припадност. Значи, дефинитивно води кон сегрегација, води кон затворање во одредени групи и според мене може да доведи и до многу покомплексни проблеми, како што е на пример проблемот на определувањето на луѓето кои што се од мешани бракови, кои што имаат различен етнички бекграунд од татковци, мајки, баби, дедовци, прадедовци, прабаби и слично. Значи, многу е комплексен проблемот кој што еден ваков закон може да го создаде. Еве, токму околу тоа да се задржиме, веќе споменавте, околу мешаните бракови, дали то може да настане проблем за лицата кои се дел од мешани бракови, дали со овој предлог закон тие мора да се определат? Значи, според оно што јас го видов во законот е дека не мора да се определа, значи нема да постои тако видна обврска. Меѓутоа, можноста дека која што постои да се определат може да доведе до неверојатен социјален притисок. Значи, не е толку битен во ситуацијава ни законскиот, правниот притисок кој што овдека го нема, туку она што заедницата ќе го бара и ќе го очекува од граѓаните. Односно, ако не се определат на ваков или оној начин, да трпат негативни последици од заедницата во која што живе, односно во која што тие во моментот припаѓаат. Тоа е едниот голем проблем. Вториот проблем е дека може да дојде до одредени видови на дискриминација. Значи, заради тоа што според она што јас можев да го видам во законот, се спомнува можноста за етничка определба само во врска со етничките заедници кои што се идентификувани со нашиот устав. Меѓутоа, што станува со другите етницитети кои што не се идентификувани во уставот? На кој начин ќе се оправда различното постапување со луѓето кои што припаѓаат на други етнички заедници, а кои што може би сакале да се определат во личната карта, а нема да ја добија таа можност. Дефинитивно е на ваква определба ќе дојде пред Уставниот суд и ќе биде предмет на расправа од аспект на соодветноста со Уставот.